Ова е воениот камп Криволак, или најголемиот воен камп на поранешна ЈНА. Се простира на 26.000 км квадратни, или тоа е 10% од територијата на Република Македонија. Тоа е едно од трите клучни точки на американската стратегија на Балканот, заедно со базата Бонстел во Косово и рудникот Алшер, кој се наоѓа на планината Кожув. Криволак е таа клучна стратегиска воена точка, која ќе им овозможи на американците да има целосна контрола на таа Вардарско-Моравска долина, целосна контрола на тој руско-турски тек кој треба да ја носи таа руска нафта и руски природен газ од територијата на Русија до Западна Европа и целосна контрола врз таа идна брза железничка пруга која со кинески пари ќе се гради од Будимпешта до Грција. Ние дојдовме тука, во Криволак, на лице место да провериме дали тука се прават активности и подготовки за изградба на нов бегалски град на територијата на Република Македонија, каде ќе бидат сместени тие бегалци со потекло од Сирија. И дали ако има таква согласност дадена од македонската држава, тоа ќе го определи текот нивните парламентарни избори. По центар, понеделник, 22 часот на канал 5 телевизија.